Славењето на празниците да помине мирно, без пукање на петарди, пред празнично и оваа година подсетија од полицијата. Петардите се опасни играчки кои може да бидат опасни по животот, потенцираат надлежните, затоа укажуваат на последиците од нивното испокување, но и тоа дека продажбата, купувањето и нивната употреба на јавни места, на улиците, во дворовите и влезовите во згради е прекршок, за кој законот за јавен ред и мир предвидел глоба од 200 до 500 евра. Затоа апелираат младите да се воздржат од нивна употреба за да не се соочат и со глобите, но и со последиците доколку ги користат за славење. Секторот за внатрешни работи Штип апелира пред се до учениците од основните училишта да не ги земаат ваквите опасни играчки во рака, бидејќи тие можат да придонесат до сериозни последици по нивното здравје, односно да причинат повреди на рацете, повреди на очите и на другите делови на телото. Покрај тоа, и зависно од другите околности и последици, активирањето пиротехника, особено по големи петарди и огномети, може да биде и кривично санкционирано, доколку непосредно ја доведе во прашање безбедноста и на останатите граѓани. Набавката и дистрибуирањето на пиротехнички средства е кривично дело, за кое може да се оди во затвор. Набавувањето во поголеми количини и дистрибуирањето пиротехника на пазарот е спротивно на кривичниот законик на Република Македонија, а за што е предвидена и казна затвор од најмалку 5 години. Од СВР Штип информираат дека ги интензивирале контролите и активностите за откривање и спречување на продажба на петардите и останатите други пиротехнички средства, со цел славењето на празниците на подрачјето на секторот да помине мирно, без последици од употребата на петарди.